Бугари во рестораните во Делчево на дочек на новата 2016 година, а Делчевци новата ќе ја пречекаат дома. Ова е предновогодишната слика на Делчево, каде 90% од рестораните и хотелите се резервирани за гости од Бугарија. Новата 2016 во Делчево ќе ја дочекаат гости од Благоевград, Софија, Сандански. Во моментот е 95% исполнето и столевите со гости, со места за славење и хотелскиот капацитет е пополнет 100%. Гости имаме од соседната Народна Република Бугарија. Като секоја година, оваа година се полни капацитетите, повеќе гости имаме од Бугарија. Им нудиме наша традиционална храна македонска. Гости имаме, значи, од соседна Бугарија, значи, гости имаме и од соседните градови, така да мислам дека сѐ ќе биде во најдобар ред. Делчевци кои пред неколку години ги освојуваа хотелите и рестораните во соседна Бугарија, сега со разочарување признаваат дека во Делчево новата година по рестораните ќе ја дочекаат Бугарите, иселениците и младите, а другите дома. Новата година ќе ја поминеме дома. Причината е едноставна, скапиот живот. За Нова година со фамилијата сам дома. Дека Делчево е интересно за бугарските гости сведочат и полните автобуси кои секоја сабота, кога е пазарен ден, доаѓаат во Делчево. Ние сме од Софија, Българија. Тук сме за коледните празници. Ние сме од Софија, Бугарија. Тука сме за божикните празници. Бевме во Берово. Јас и моите пријатели сакаме празниците да ги поминеме во Македонија. Тук наблизо в Берово, след това ще Гостите од Бугарија ни се редовни, значи петок, сабота, значи и други денови, значи со најава. Пониските цени и квалитетните производи ги привлекуваат граѓаните од соседната држава да го посетат пограничното градче, кое е само на 10 километри од границата. Овде на големо се пишува пограничниот туризам, исполнет и со шопинг по продавниците и пазарите, и со стоматолошки туризам, а во последно време и дизел туризам. Како и да е, во скоро полупразното Делчево гостите од Бугарија имаат значаен придонес во локалната економија.